Во хотелот Славија се сместени 68, а во хотелот Етекс 37 лица. Сопствениците на хотелите велат дека биле испочитувани сите здравствени процедури. Луѓето се прегледани, кај ниту еден од нив нема забележано симптом на ковид-19. Па прошлите две тури што поминаа во карантин, поминаа без никакви проблеми, значи немаше позитивен ниеден. Моментално, значи, вчера примивме трета тура. Третава тура ни се гости од повеќе земји, најповеќе се од Швајцарија, има и од Австралија, по некој има од Израел, има од Италија, по некој и од Австрија ми се чини дека имаше и така. Така. Каква е состојбата со нив во однос на лекарска грижа и слично, како е, како се примени, каков е протоколот? Сите се прегледани и примени со докторски, овај, со доктор испитување, температура и така натака, значи нема никој моментално знаци на нешто влошено здравје. Лицата кои беа дојдени синоќа со четири автобуси во хотелите Славија и Арена Тетекс треба да поминат 14-дневна изолација.